вчера и денеска изречените пресуди во случајот Диво населје само ја нагласија јавната перцепција дека обвинителството и судот го затворија предметот без да ги откријат и осудат инспираторите и нарачателите. Некој во нашата држава направил монструозен план за предизвикување на меѓуетнички судири. Актуелната влада во својата програма запиша дека ќе бара меѓународна помош за целосно расветлување на случајот. Ние како влада преземавме обврска дека ќе направиме дополнителна и тоа меѓународна истрага. Tani problemi është se pse autoritetet maqedonase të hetimeve nuk kërkuan që në atë kohë, domethënë një formë të bashkëpunimit ndërkombëtar dhe më tepër të dhëna dhe një ndihmë juridike me autoritetet kosovare. Најчесто имаме ситуации или случаи во кои што се вмешани луѓе од власта, или пак случаи во кои што одговараат само извршителите, а организаторите остануваат засекогаш неказнети. По изјавата на премиерот Зоран Заев дека се води истрага за двајца високи претставници на власта, ќе отвориме и дилемата. Дали е таа доказ за искрена волја за борба против корупцијата или за контрола од извршната власт врз обвинителството? Дури и неодговорна, непотребна, избрзана изјава. Që do të thotë se ai informatën ka pasur mënyrë se si ta ketë në formë legale. Problemi aty qëndron në shpalljen e informatës. Очекувам овие денови прашината да легне. Имаме малку позапалени политички глави во нашата држава. Пак ќе кажам, нека ги оладат главите сите. Пак ќе кажам, нека падне прашината, нека оладат малку сите главите. Пак ќе кажам, ќе ги оладат главите до викендот сите.